Од почетокот на оваа недела, Македонски железници започнаа со примена на изменет возен ред, што доаѓа по завршувањето на летната сезона и зголемените потреби за превоз на патници, пред се ученици и студенти. Со ваквите промени се намалува бројот на возови што ќе сообраќаат на повеќе правци во државата, меѓу кои и кон Кочани. Според информациите од Железници, од Скопје кон Кочани наместо два, како што беше во изминатите три месеци, ќе сообраќа само еден воз. Според утврдениот возен ред, тргнувањето од Скопје за Кочани ќе биде во 1 часот и 54 минути, а враќањето од Кочани за Скопје е во 5 часот наутро. Тоа значи дека патниците ќе немаат веќе можност да користат железнички превоз во термините од 15 часот и 22 минути во правец на Кочани, односно од 19 часот и 30 минути во правец на Скопје. Ваквата измена доаѓа по тримесечниот период во кој беше воведен зголемен број возови кон оваа и останатите линии во државата. Инаку, од Македонски железници воведуваат и по една линија помалку на правците кон Кичево и кон Гевгелија. Истовремено, укинати се меѓународните линии кон Белград и Солун, односно до главните градови на овие соседни држави не може воопшто да се патува со воз. Од јавното претпријатие Македонски железници нема официјално известување за причините поради кои е редуциран возниот ред и зошто се укинуваат дел од возовите што превезуваа патници во текот на летото.